сум Панчо Милевски, тренер, долгогодишен тренер на работнички, селектор бев на Сирија, сега тренутно работам во Денизли во Турција. Иначе поранешен тренер на Перо. На некој начин ми е драго што стана колега мој. Сакам да искажам задоволство што ме покани да бидам тренер на кампот што го спроведува овде во Штип и драго ми е што на некој начин се бори да во Штип се врати кошарката, иако знаеме дека Штип стално имал добра кошарка. Очекувањето ваше за овие три дена и мислењето за една ваква форма на работа со млади? Па, видите, по мене, пошто бев долгогодишен тренер на младинската школа на работнички, работата со млади е случително тешка работа, меѓутоа е захтевна, меѓутоа е необходна. Тоа е многу потребно за да се развие кошарката. Сега Штип план имаше некоја, да кажам, некој експеримент за ова, меѓутоа тоа е све на кратки стази инстант работа, што ова е по мене мислам дека е добра работа. Да се, меѓутоа треба да и он самиот да добие поддршка од градот и да застане градот позади него или не знам како да наречам спонзор или било кој. Верувам во него, он е интелигентен дечко, беше одличен кошаркар, верувам дека тоа истото ќе биде и како тренер ќе продолжи на тој пат. Така да само една поддршка и мислам дека е на добар пат да направи добра работа. Кампот го организира Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Ќе се одржи од 23-ти, односно денес, до недела. Ќе имаме вкупно 8 тренинга, на кои ќе присутуваат голем број на иминентни, да кажем, тренери, имиња од нашата кошарка, кои се долго време веќе надвор од нашите граници, каде што се усовршуваат на меѓународно ниво, како тренерот Милески, како тренерот Спасев, Владко Мирковски. Ќе присутуваат и репрезентативците Бојан Трајковски, Дарко Соколов, Александар Костовски, каде што би можеле своето искуство да го пренесат на овие млади генерации, кои се надеваме еден ден ќе тргнат по нивните стапки. Јас тренирам 5 години, ваа ќе ми биде 6 година и сакам кошарката. Ми е да тренирам и да станам да играм во НБА. Значи јас сак се учам за да станам добар кошаркар како тренер наш, наши како другите репрезентативци. Јас тренирам више 3 години кошарка. Желба ми е да постанам добра кошаркарка исто како моја, како нашиот тренер. Имам 11 години и се трудам да бидам што подобро и подобро во кошарката. Браво.